Сомнеж за финансиски неправилности е причина за смена на директорите во двете детски градинки во Штип. Градоначалникот Иван Јорданов го разреши досегашниот директор на најголемата детска градинка во градот Астибо. На негово место доаѓа директорката на другата градинка, која ќе има за задача од Државниот завод за ревизија да побара детална финансиска анализа, со која ќе се утврди како работело досегашното раководство. Причина заради оваа промена во раководствата на детските градинки е незадоволството мое лично од досегашното работење на досегашниот директор на Астибовата градинка и сомнежот во неговото финансиско работење. Чекорите кои ќе бидат превземени во периодот кој што следи е новото раководство да направи комплетна ревизија на досегашното работење со пријава до надлежните институции, до Државен завод за ревизија. Јорданов вели дека причината за ваквиот чекор е незадоволството од досегашното работење, но и сомнежите за евентуални неправилности. Нема да дозволам неодговорно однесување на ниту еден функционер на локално ниво, затоа што сите ние имаме одговорност да бидеме сервис према граѓаните и одговорно да се однесуваме со позициите кои ги носиме. Во периодот кој што следи, очекувам од новите раководства на детските градинки да продолжат во насока на рационализација, оптимизација на трошоците и ресурсите со кои што располагаат. Јорданов порача дека нема да толерира неодговорно однесување од ниту еден функционер на локално ниво и побара од директорите одговорно да работат и совесно се однесуваат кон функциите што ги извршуваат. Јорданов засега не открива детали за, како што вели, сомнежите за финансиските неправилности. Посочува дека станува збор за целиот период додека директорот раководел со институцијата, но додава дека утврдувањето на евентуална одговорност го остава на надлежните институции.